мислам дека ако се покаже дека омикрон нуди предизвикува полесна клиничка слика дека тоа ќе биде добра вест и јас се надевам дека ќе биде така меѓутоа за сепак треба да бидеме предпазли како што реков мораме да е, добиеме на време да купиме на купиме време да видиме како тој ќе се однесува во околни земји И за тоа да го сториме, јас предлагав одамна дека треба да се направат одредени рестрикции, односно одредени мерки да се преземат на влез на границите, значи да се бара ПСР тест од сите, независно дали се вакцинирани или не, тие што не се да одседат дестина дена во карантин. Еве сега последен предлог е на колегата Фергусон од Англија, дека доволно се седум дена карантин да биде тоа. Се тоа во функција на добивање на време, велам, за да, се, да се ориентираме кај сме. Во тој, во тој контекст добро би било, значи, изчекувајки во тој период на чекање, и школите да ги ставиме во комбинирана, комбиниран модел на настава, пак ке речам, изчекувајќи. Ако се покаже дека вирусот на вистина предизвикува полесна клиничка слика имајќи предвид дека кај нас стапката на имуност е преку 80%, Насто, тврдам, и од друга страна, имајќи одред податоци дека сите наши вакцини што се дадени во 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 во, во заедно независно од производителот, во моментов нудат заштита од смрт 91% и, и таа и, и та стапка не се намалува, иако стапката на заштита на, од заразување е негде 27%, значи многу, многу од заразување не можеме да се спасиме, ама од умирање можеме да се спасиме. Сето тоа на некој начин е добра вест дека ако влезе овде омикрон, нашиот имун систем е доволно трениран веќе за да може да му се спротивстави и оние што ќе се заразат, а веројатно не може никој да избегне да се зарази, нема да поминат лошо. Се разбира, треба да бидат предпазливи да по старите лица.